Добар ден на сите, почитуван заменик министер за транспорт и врски, почитуван директоре на НЕР, почитувани изведувачи, надзорен орган на трасата, почитувани медиуми, почитувани граѓани. Примарен фокус на владата е изградба на гасоводната мрежа како проект од круцијално значење за целата држава, за економијата, а посебно за граѓаните. За таа цел ги користиме сите технички и човечки ресурси, за да можеме што поскоро да ги завршиме започнатите проекти за магистралните делници, а воедно да почнеме и со нови проекти за гасификација на територијата на целата држава. Како влада, заедно со националните енергетски ресурси, силно сме посветени на реализација на овој проект со крајна цел здрава и посилна економија, помали трошоци за граѓаните и компаниите и намалување на аерозагадувањето. Денеска заедно со директорот на националните енергетски ресурси и заменик министерот сме присутни овде во делот на градежните зафати на магистралниот гасовод Скопје-Гостивар. Она кое што го видов денеска и за кое што сум информиран е дека досега е поставена мрежа на цевки во должина од 53 километри или преку 75% од целиот овој проект. Теренот е чист за работа. Изградбата се одвива со добра динамика, а градежната сезона, која ја отпочнуваме уште во текот на овој месец февруари, дозволува да отпочнеме да работиме масовно на овој проект. Инвестицијата само на овој проект изнесува 29 милиони евра. Очекуваме годинава да биде изградена целата делница, а гасот да биде оперативен во текот на наредната година. Во однос на магистралниот гасовод Неготино-Битола, тоа е во завршна фаза, исто така во делот на неговата изградба, и тој ќе биде завршен во текот на оваа година. Тоа што можеме да го најавиме заедно со директорот денеска е дека ги отпочнуваме постапките за изградба на магистралниот гасовод од Неготино до Гевгелија и интерконекцијското поврзување со Грција. Во текот на наредната година продолжуваме со гасоводот од Свети Николе до Велес и од Гостивар до Кичево. За подетални информации во однос на сите овие проекти, овде и директорот на НЕР да даде подетални изјави. Можам да истакнам дека и уште во текот на овој месец февруари, но и во наредниот период, ќе бидеме почесто на терен, ќе работиме макотрпно, да ги отклониме сите проблеми кои што ни се јават на трасата и да работиме со цел да ги подигнеме капиталните инвестиции на повисоко ниво и да придонесеме за поквалитетна економија и поквалитетен живот на граѓаните. Значењето на гасот е силно потенцирано и затоа од граѓаните и од бизнис секторот секојдневно очекуваме поддршка, но и ги охрабрувам дека ние цврсто стоиме зад нашите определби дека гасот ќе го доведеме до сите крајни корисници. Тоа што сакам да го потенцирам на крај е многу важно за овој процес е дека Министерството за економија работи на постапка за избор на фирма која преку јавно-приватно партнерство ќе ја гради и секундарната мрежа низ општините. Очекувам постапката да биде успешна и веднаш потоа да започне и овој многу значаен проект за општините и за граѓаните. Најпрво сакам да му се заблагодарам на министерот за постојаната поддршка и помош за брзата реализација на овој многу значаен проект за државата. Денеска се наоѓаме на 11-тиот километар од делницата од Скопје-Тетово до Гостивар во должина од 86 километри. Како што каже министерот, поголемиот дел од градежните работи веќе се завршени. Мислам, реално имаме околу 80% реализација на оваа делница. Очекувам дека ако нема да има дополнителни проблеми, ова година ова делница ќе биде завршена 100%. Реално поголемиот дел од проблемите ги надминавме, веќе се усвоени скоро сите инфраструктурни проекти кои што беа неминовни за измени во тек на градба. Почната експроприација како последнава етапа, посебно на ова делница во Скопскиот регион, кај што имавме повеќе проблеми. И добрата вест е дека најтешките предели на оваа делница веќе се изградени, остануваат уште 20 километри до завршување на целиот проект и добрата вест е што е полесниот дел од оваа делница и очекувам дека ова година ќе бидат завршени сите градежни активности на терен, вклучувајќи ги двете главни мерно регулациони станици, едната во Гостивар
со капацитет од 16.000 метри кубни на час и другата во Тетово со 22.000 метри кубни на час. И седумте блок станици како интегрален дел од оваа делница. Реално имавме големи проблеми, имавме одредени застои минатава година, посебно при решавање на имотноправните проблеми, бидејќи беа откажени поголемиот дел од расправите во управата за имотноправни работи, но веќе се надминати и јас очекувам дека во текот на вториот квартал од оваа година тој процес ќе биде завршен и конечно ќе имаме добар терен, мислам добар фронт за работа за најбрзо што може ова делница да биде завршена и конечно цел Полошки регион, вклучувајќи го и западниот дел од Скопје, да имат пристап до нашиот преносен систем и заедно со дистрибутивниот систем, мислам да почнува да обслужуваат кон сите граѓани, предпријатија, големи корисници и така натаму. Како што спомна и министерот, нашите планови се и другата делница до Битола ова година да биде завршена, таму реализацијата е уште поголема, околу 93%. Останува само делот кај Фен Индустри да се заврши. Очекувам дека и тоа многу брзо ќе биде завршена, така што и ова делница секако дека ова година ќе биде оперативна и ќе може цел Пелагониски регион да биде приклучен на нашиот преносен систем на газ. Идните проекти, како што спомнеа министерот, очекуваме дека интерконекторот со Грција до крајот на ова година ќе биде отворена постапката за изградба и конечно ќе имаме диверсификација на нашите извори за снабдување, како што ќе имаме пристапи до многу поевтин газ преку системот на ДЕСВА во Грција, како и другиот интерконектор за Косово. Ова година се завршува постапкава физибилити студијата за ова делница и очекувам дека наредна година ќе почнеме и проектирање и конечно ќе можеме нашиот преносен систем да го користиме за да пренесеме газ до северните соседи, исто како и другиот интерконектор во Србија, која што реално ова година ќе треба, мислам, да биде одобрен од страна на Energy Community како проектот заеднички интерес и да аплицираме во WBAF за да добиеме грант за физибилити студија и за проектирање. И двата проекти ќе бидат поддржани од ЕБРД. Јас очекувам дека и двете овие делници ќе можеме наредниве години да ги почнеме да ги градиме, така што нашиот систем за пренос ќе можеме да го користиме за снабдување на северните соседи. Благодарам.